Хуманоста на кочанчанецот Тоше Илиев продолжува. На 25 јануари по пети пат го организира веќе традиционалниот хуманитарен концерт „По патеките на Тоше“, кој ќе се одржи во спортската сала на Основното училиште „Свети Кирил и Методи“. На концертот, како и секоја година, ќе настапат познати локални бендови, а како специјален гост се најавува познатиот Тајзи. Оваа прилика би ја искористил да ги поканам сите мои сограѓани, исто така да искажам мојата гордост и задоволство од тоа што, ете, заедно со вас како телевизија и со градот Кочани, мислам, нели, како луѓето, како мои сограѓани, мојот концерт прерасна веќе, може да се каже, во традиција, со тоа што, еве, како што кажав, пети пат поред го организирам. Секоја година е се поуспешен и поуспешен, благодарение, се разбира, на хуманите луѓе. Па покрај стандардните кочански имиња и пејачи, како што се Оливер Стаменков, Славица Стојановска, Шекспир, „Кирилична поддршка“ и да не ги набројам сите, бидејќи можеби некој ќе заборавам. Оваа година ќе настапи и Тајзи, тој ќе биде како главен гостин на вечерта. Еве, оваа прилика ја користам и да упатам благодарност голема до него, бидејќи тој несрдечно се одзва на поканата и со големо срце посака да биде дел од концертот. Влезницата за концертот е 100 денари, а собраните финансиски средства и оваа година ќе бидат наменети за помош на нашиот сограѓанин Методи Митев.